мајко, бе, си дојде? Бе, мајко, бе, си дојдов, да, едвај. Заглавивме малце вчера на журка. Гледам, гледам, ама гледам. Тоа е. Јас ќе идам до продавница, те чекав да дојдеш да ми помогнеш, ама те нема. Е, сега више се спремив, ќе одам. Ако бе да... Знаеш што има ново? Што има ново? Добив писмо, у понеделник е закажано последното рочиште за развод со татко ти, о вторник сум слободна жена. Finally разведена и среќна и слободна. Фала Богу. Дерман немавме од тој пијаницата, бе. Мене ако ме прашаш, уште пред 10 години требаше ти да го шутнеш од тука, бе. Кај дома се, кај глупости прави секој ден, бе. Значи, ез да ми е татко, он ми е мене татко, ама не можам да го смислам, бе. Одвратен е, бе, одвратен е. Абе, сакав да му дадам шанса, ама не бива, од сепаница дрво не бива. Игор, тоа да го запамтиш. Мајко, ме боли глава, да идам да си легнам. Немој да ме будиш, молим. Оди легне, бе, кај ќе те будам, Здраво, комшивке. О, здраво, комши. Како сме, добри ли сме? Добра сум, добра сум. Здраво, комшија. Нешто. Не. Добро, нема везе. Да. Како? Шо праиш, бе, комшивке, добра ли си? Добра сум, да ти кажам, и многу сум среќна. Стварно? Од вторник сум слободна жена, се разведувам више, готово, крај. Ќе се отарасиш од твој милојче? Да, да. Од мене имаш честитки, значи, види, да не испадне оговарање. Али милојче, ај што беше пијандура, него и малце ненормален, бе. Ненормален. Агресивен, не, бе, лош. Болен у мозокот, болен у мозокот. Добро, супер. Му дадов нога. Значи, сега си слободна. Слободна, исто како тебе, комши. Така е, така е. Е, па, комшевке, шо викаш, бе, некоја вечер да отидеме, да си замезиме у некоја кафанче, а? Е, кафанче. Шо? Ај, ако сакаш да отидеме у Солун, ша. Солун? Да. Е, Солун е скап спорт. Сега, види, бензинов рипна. Од понеделник пак ќе рипне. Патарини, матарини. Па сега нема да шетаме нонстоп само низ Солун, па треба да седнеш у некоја кафанче, па узенце, гирче, ова, она. Скапо е тоа, комшивке. Ја ти предлагам у некое малско кафанче да си отидеме, ќе си јапнеме по нешто, ќе си правиме муабетче, ваму, таму, а? Комши, таква цркавица на мене не ми треба. Ја едвај се отарасив од еден, сега таков исти не ми треба. Добро, добро, не се љути. Еве, ако сакаш, ќе земам брз кредит, ќе отидеме до Солун. Брз кредит ќе земам? Да. А, па ти ептен си забеган, бе. Бе, све за тебе, што? Леле, па мене таков не ми треба, бе, да земе брз кредит да ме носи у Солун. Добро. Сега гледам зашто те оставила жена ти. Од тебе маж не бива. Ај, сега да не се вреѓаме. Ама што да не, он ќе земе брз кредит. Абе, на лева нога си стана. Давај, бе, молим те. Здраво, комшике. Здраво, Перо. Што си се натоварил, бе? Еве, комшике, бе. Перо мисли на будучност, комшике. Браво, бе, комшија. Како мислиш на будучност? Па кај работи Перо? На бензинска. Е, па на бензинска, бе, комшике, секој ден си пунам по два-три канистра, си ги носам у подрум, си ги складирам, пошто гледаш бензинот, нафтата, цените идат нагоре. А војнава нема да сопре бргу. Значи, уште ќе расте цената. Чекај сега, ти сакаш да кажеш дека на тебе не ти е проблем да отидеме у Солун? Каков проблем, бе, комшике? Ја препродавам бензин. Башка ќе возам по стара цена бензин. Башка не е само тоа, бе, јас складирам и чоколадо, и шеќер, и зејтин, и брашно, све, бе, имам. Ама ја не знам зашто го правиш тоа, од владата рекоа дека цените ќе останат стабилни. Де, комшике, не биди ни наивна, гледаш дека одма рипна 10%, него кога ќе идем у Солун сега, кажувај. Па еве идниот викенд, ако можеш ти. Договорено, бе, комшике. Перо, бензинаш, ратен профитер, ти професорка по хемија, ме сам совршен спој. Башка, комшике, на Перо пумпата, знаеш како работи, има да биде шептен задоволна. Абе, абе, Перо се зацрвени малку. Слушај, абе, од муабетов, така се вика ли на дама, бе? Ајде, срце. Кажи. Да си земеш и пиџамчиња, кад е бал, нека е бал, ме разбираш, у хотел ќе си преспиеме таму, а? Абе, важи, бе, пумпаџио мој, ми се иде да те гушнам, ама нема како. Е, слушај, сега не носам цвеќе, ама еве ти еден канистар 95 октана, а утре, комшике, ќе ти донесам гајба јајца и тие се по стара цена. Абе, Перо, пумпа, јајца, абе, Перо, бе. Комшике, бе. Кој ќе чека идниот викенд да дојде, бе, Ајде, Перо? Ајде, брзо ќе пројде времето, бе, комшике. Перо.